570 деца ја посетуваат градинката Ацо Караманов во општина Радовиш. Овие деца се распоредени во 24 групи. А од оваа година, по големата листа на деца кои чекале да бидат запишани во градинката, се отворила и нова група, и тоа мала група од 20 деца. Листата на чекање на дечиња оваа година е до дваесетина дечиња, беше поголема, меѓутоа ние отворивме нова воспитна група, се со цел за да им излеземе во пресрет и на дечињата и на родителите. Новата воспитна група ја отворивме и е мала група, во неа имаме сместено 20 дечиња. Децата кои ја посетуваат градинката Ацо Караманов во Радовиш секојдневно имаат активности од програмите Рано учење и развој и од програмата Градина во детските градини. Програмата Градина во детските градини, програмата за рано учење и развој, се уредуваат, значи, теоретските основи и принципи за раното учење и развој, базирано врз стандардите за рано учење и развој, цели, примери, очекувани резултати и соработка со родителите. Во програмата за Градина во детските градини, ние како установа имаме три објекти во кои што имаме, во сите објекти имаме градини, каде што дечињата го следат процесот на засадување, одгледување, берење и консумирање на здрава храна, па според тоа уште од најмала возраст ние ги учиме за здрав начин на живот. Вчера дечињата ја посетија библиотеката Браќа Миладиновци во Радовиш по повод петтиот саем на книгата. Тие имаа можност да ги погледнат книгите со детска содржина и да видат одблизу како изгледа еден саем на книга.